Градежната оператива на изведувачот Калина изминатава седмица работи на пробивање на улицата 560, која што се наоѓа на десниот магистрален канал во зоната Лесна индустрија. Според стручните служби од Одделението за уредување на градежно земјиште во општина Кочани, се пробива улица во должина од 210 метри, со ширина на коловозот од 7,5 метри и со тротоари по 1,5 метар од двете страни. Пробивањето ќе продолжи со 160 метри од улицата Февруарски поход. Планирањата за актуелните градежни работи опфаќаат пробивање и тампонирање, додека асфалтирањето се очекува да влезе во инвестициите за наредниот период. Работиме на пробивање улица во Лесна индустрија, каде уште од 2014 година се продадени градежни парцели за кои не е испочитуван договорот за обезбедување на степено за уредување на градежно земјиште. Дел од граѓаните кои што ги купиле своите плацеви плаќаа казни, а не беа во можност да отпочнат со градба. Пробивањето на улиците 560 и Февруарски поход ќе овозможи проширување на зоната Лесна индустрија и можност за реализација на нови домашни инвестиции, соопшти градоначалникот на општина Кочани Николчо Илиев. Во функција на развојот на индустриската зона во Кочани, во програмата за капитални инвестиции за оваа година е влезено и асфалтирање на улицата што води од конфекцијата Алекс кон мостот над каналот.